Знаете што? Многу е едноставно. Мора сите да сфатиме дека сите овде сме на иста страна. Немаме друга страна, сите сме Македонија. Треба да разбереме дека сите се бориме за различни начини како да ја подобриме Македонија, меѓутоа, ако тоа го правиме низ платформа на пизма, низ платформа на меѓусебно осудување и на крајот на краиштата, во демократската пракса, критиката е здрава. Критиката е здрава. Мора да критикувате за луѓето да стануваат подобри. Не можеме просто да ги прифаќаме работите, меѓутоа начинот на кој што се критикува, начинот на кој што ги изразуваме тие ставови се исклучително битни. А во однос на традиционалните партии и односот према интелектуалците, исто така интелектуалците мора да разберат дека интелектуалец не е само ова. Интелектуалец е осцилација. Да можете да го правите и ова, да можете да го правите и ова. Можеби не лепење плакати, али сигурно ќе треба да пишувате и соопштенија кои што не сакате да ги пишувате и да правите истражувања кои што ви се здодевни и досадни и кои што можеби не сакате, но мора да го минете тој процес доколку сакате вистински да ја запознаете државата со која што претендирате да водите и да направите подобра. Тоа е целата идеја и така се родила партијата. Кога се стварале партиите во раниот демократски развој,